Легендарниот музичар и пејач Џон Бон Џови стана дедо по втор пат само во неколку недели. Синот на Бон Џови, Џеси, и постариот брат Џейк, кој неодамна стана татко кога тој и неговата сопруга Мили Боби Браун посвоја дете, објави дека тој и неговата сопруга добија девојче кое го крстија Блер Луси. Блер Луси Бон Џови, нашето сладко девојче е тука и не можеме да бидеме посрекни. Добре дојде на светот малечка Блер, напиша гордите родители во објава покрај фотографија од малата рака на новороденчето како го држи прстот на незината мајка. Џеси Бон Џови и Џеси Лајт се венчаа во мај минатата година во Лас Вегас, а сега имаат голема причина за славење. Пејачката Рада Манојловиќ во емисија открила детали за поранешниот партнер Милан Станковиќ, кој веќе подолго време е надвор од јавниот живот. Таа признала дека и денес одржуваат контакт, но дека нивните разговори се далеку од естрадни теми. Се слушаме, но зборуваме за сосема други работи. Ако знаете зашто зборуваме, тоа се сериозни теми надвор од сцената, изјавила Рада. Таа се согласила со мислењето на многумина дека Милан се повлекол прерано. Луѓето копнеат по него. Ги гледам сите негови настапи што се објавуваат на мрежите, песните повторно стануваат хитови. Тој беше популарен како Денес Бресквица и Војаж, вистинска еуфорија, изјавила пејачката. По години на шпекулации за причините за неговото повлекување, Рада конечно го открила вистинскиот мотив – медиумскиот притисок. Заради медиумите се повлече. И денес и по толку години и мене ме погодуваат лажни наслови. Понекогаш плачам, не можам да спијам. Повредува кога ќе прочиташ нешто што нема врска со вестината, признала таа. Рада додала дека најмногу ја болеле измислените приказни и навредите што ја засегале незината фамилија. Пишуваа дека сум навредувала луѓе од моето село, што беше целосна лага. Таквите работи оставаат трага. Заклучила пејачката, откривајќи дека Милан се одлучил за мир и дистанца токму поради слични искуства. Со концерт во големата хала на најстариот и нереномиран универзитет Елте во Бундипешта вечерва во 19 часот, Националниот џез оркестар од вечерва ја започнува својата европска турнеја. Концертот таму представува можност за промоција на македонската музика пред интелектуална и интернационална публика. Националниот џез оркестар ќе го предводи диригентот Владимир Николов, а македонските џезери ќе се представат со програма од македонски автори насловени како Македонски сновиденија. Macedonian Dreams е уникатна фузија на македонски фолклорни мотиви и современ џез, вистинска музичка приказна која Националниот џез оркестар со гордост ја носи на европските сцени, представувајќи ја македонската културна и музичка традиција во современ контекст. Котон Блуз фестивал годинава ќе понуди 4 вечери и 9 концертни настапи, придружна програма, арт колонија и гитарска работилница со Јанис Павеза, кој минатата година патувал низ Азија и Европа. Во рамките на фестивалот ќе има 3 промоции на албуми и интересни македонски блуз проекти. Меѓу гостите се Хамилтон Лумис, американски добитник на Греми, Норман Бейкер, легенда на британската блуз сцена и член на Blues Hall of Fame, и Тони Холидеј, кој ќе настапи со познати блуз класици и материјал од своите соло албуми. Фестивалот го отвора Иги Мен квартет со специјален гостин Ади и Мери. Настапите ќе се одржат во Русти, а билетите се веќе пуштени во продажба.